Утре почнува пролетниот дел во Втората лига, познати и судиите кои ќе ја делат правдата. Бенјамин Керими ќе им суди на Вардар Неготино и Осогово, Ангел Ристов на Вардарски и Скопје, Александар Груевски на САС и Кожув, Ивана Проиковска ќе ја дели правдата на мечот меѓу Новаци и Детон и Плочковица, Александар Василевски ќе им суди на Победа и Брегалница, Пларен Салихи на Башкими и Борец, а пак Фатрим Бафто ќе ја дели правдата на дуелот меѓу Беласица и Арсими. Третолигашот Аеродром се засили со младиот и талентиран Ангел Настевски, кој доаѓа од Евромилк. 18-годишникот е дете на Вардар, а беше дел и од Македонија Ѓорче Петров. Се работи за талентиран фудбалер кој е на радарот на неколку екипи од Втора и Прва лига. Дарко Гроздановски е нов фудбалер на прволигашот Воска Спорт, кој доаѓа од редовите на второлигашот Кожув. Охриѓани добиваат одлично засилување. Гроздановски во Кожув беше најдобар стрелец. Ќе има ли конечно добри денови за Победа? Клубот конечно треба да застане на стабилни нозе, а договорени се неколку играчи со кои Победа ќе бара опстанок во Втората лига, а од следната сезона да има повисоки цели. Клубот се засили со Младен Љумовиќ, Метим Керими, Петар Петровски, Кава Јусуф и голманот Иван Николовски, како Исмаил Бектеш, Јасин Казимовски и Филип Димовски. Даро Ивановски, еден од нашите најдобри македонски маратонци, ќе го пропушти престижниот маратон во Севилја поради здравствени проблеми. Гледавте Една минута спортски вести на Спортска мрежа.